Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Реализацијата на мерките што обезбедуваат повеќе пари назад кај граѓаните се одвива постојано и непречено. Според официјалните информации, заклучно со јули 2019 година, повратот на ДДВ-то кон фирмите во однос на истиот период од 2018 година е поголем за близу 15%. Тоа во апсолутни бројки значи 30 милиони евра повеќе пари назад кај фирмите, во споредба со првите 7 месеци од изминатата година. Истовремено, мерката за поврат на дел од платеното ДДВ кај граѓаните дава одлични резултати. Досега вкупно се скенирани 9,5 милиони сметки, а повратот на 15% од платеното ДДВ кон граѓаните изнесува над 80 милиони денари. Започна распределбата на картичките за зелена нафта за набавка на 30% поевтина нафта за земјоделска механизација. Преку оваа мерка 200 милиони денари или близу над 3 милиони евра ќе се вратат назад кај околу 55.000 земјоделци. Во меѓувреме исплатени се 106 милиони денари на 2100 овоштари по основ на дополнителна субвенција од 3 денари по килограм за продадена јаболка во преработувачки и откупувачки центри до 25 декември 2018 година. Од месецов над 3100 вработени во детските градинки добиваат повисоки плати за над 3000 денари, додека над 1700 вработени во социјалната заштита добиваат месечни примања повисоки над 4000 денари. Веќе во септември овие вработени ќе добиваат повисоки плати за 5%, како и останатите вработени во образованието, здравството, културата, судството, полицијата и одбраната. Со социјалната реформа, социјалната помош порасна и до над 300%, а опфатот на деца кои добиваат детски и образовен додаток расте до 20 пати повеќе. Со намалувањето на ДДВ-то за топлинската енергија, сметките за парно веќе од овој месец поевтинуваат во просек за 200 денари месечно, што е годишна семејна заштеда од над 2000 денари. Почитувани граѓани, ова се само дел од мерките што се реализираат и обезбедуваат повеќе пари назад кај граѓаните. Концептот парите назад кај граѓаните е системски и дава реални резултати. Како одговорна партија остануваме посветени на создавање и спроведување мерки што обезбедуваат подобар економски раст и развој, повисок животен стандард и повеќе пари назад во секое семејство. Ви благодарам.